Анастасија Блажевска, како кандидат за советник на советничката листа на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија од Тетово, го презентираше планот на партијата за подобрување на квалитетот на воздухот во општината, како и целосно подигнување на хигиената во градот. Познавајќи ја состојбата со загадениот воздух, сомнителниот квалитет на водата за пиење, како и општиот недостиг на хигиена во градот, во нашата програма вклучивме голем број на проекти со цел да ја промениме оваа ситуација. Чиста вода и чист воздух, здравје за сите. Како што сте веќе запознаени, со поддршка на владата на СДСМ, затворивме еден долгогодишен проблем на тетовчани и успеавме да го исчистиме просторот кој во минатото се користеше како претоварна станица за смет, а воедно претставуваше извор на болести и зарази. Но не застануваме тука. Со следниве проекти, опфатени со нашата програма, ќе го вратиме Тетово, градот под шара, како еколошки чиста животна средина и ќе го симнеме од листата на најзагадени градови во светот. Конечно регулирање на проблемот со регионалната депонија. Изградба на пречистителна станица за водата за пиење со цел на подобрување на нејзиниот квалитет. Регулирање на сообраќајниот метеж во градот со цел намалување на аерозагадувањето. Поставување на подземни контејнери на повеќе локации во градот. Изградба на пречистителна станица за отпадни води и доизградба на канализационата мрежа во градот. Парково уредување и озеленување на секоја слободна површина во Тетово и околината. За нас ништо не е поважно од здравјето на луѓето. Цврсто сме решени да обезбедиме услови за здрав живот. Здрав живот за сите.